почитувани медиуми, ја поздравувам согласноста постигната денес за имплементација на договорот за патоказот за нормализација на односите меѓу Косово и Србија, кој ќе биде интегрален и обврзувачки дел на европскиот пат на двете страни. Сметам дека денешната согласност за имплементацијата на анексот на договорот, вклучително и согласноста за целосна имплементација на обврските од претходните договори од дијалогот, е значајно постигнување. Мирот, помирувањето и економскиот развој се клучни предуслови за забрзан прогрес за целиот Западен Балкан кон Европската Унија. Горд сум и среќен што во името на нашите граѓани, со мојот тим, бев домаќин на овој важен преговарачки процес под покровителство на Европската Унија, а со поддршка на Соединетите Американски Држави, со кој се потврди мојата лична заложба дека Западниот Балкан припаѓа на Европската Унија. Сакам да им честитам на претседателот Вучиќ и премиерот Курти за нивната храброст и визионерство и да им посакам напредок и успех на сите граѓани на Србија и Косово на нивниот пат кон Европската Унија. Северна Македонија секогаш ќе биде пријател на сите земји од соседството и ќе продолжиме по патот на европските интеграции и на стратешкиот дијалог со Соединетите Американски Држави. Ви благодарам.